Бомбастични најави се пласираат од управата на фудбалскиот клуб Слога, базирани на најавената силна подршка од турскиот спонзор кој имал големи планови со виничкиот третолигаш, и тоа од повеќе аспекти. За љубителите на фудбалот во Виница и пошироко, најбитни се информациите пласирани преку социјалните мрежи дека се работи на ангажирање на неколку квалитетни фудбалери со праволигашко и второлигашко искуство, што ќе представува свој виден револуционерен потфат во инаку скромната по квалитет трета лига. Доколку се остварат плановите, тогаш Слога може да се надева уште во ово првенство да достигне разликата од 9 бода на Вардарски и да обезбеди учество на бараш надпреварите за влез во второто по квалитет фудбалско надпреварување во државата. Начело на стручниот штаб на Слога останува искусниот стручниот Крсте Крстев, кој веќе работи на планот за подготовките за пролетната полусезона кои треба да започнат на 3 февруари. Првенството во третата лига Исток се очекува да започне кон средината на март. Инаку клубот ги подмири сите обврски кон стручниот штаб и кон фудбалерите, што е предуслов за квалитетно продолжување на соработката.